Македонија не треба да чека со децении пред вратата на Европската Унија и изјавата на премиерот Мицкоски погрешно е протолкувана. Ова го истакна претседателката Гордана Силјановска Давкова во емисијата Клик Плюс на ТВ21, алудирајќи на неодамнешната изјава на премиерот Мицкоски, кој рече дека нема да има поместување во однос на уставните измени без гаранции за македонскиот идентитет. Морам да напоменам дека кога се цитира изјавата на премиерот, се заборава дека таа не беше таква каква што ја повторуваме сите, туку беше поврзана со доколку. Доколку во односите со Бугарија, и тој наброја некои претпоставки. Силјановска рече дека земјава бележи сериозен напредок во евроинтегративниот процес и сме многу подобри од водечките кандидати за членство во Унијата. Таа повтори дека во пристапниот процес поважни треба да бидат копенхашките критериуми. Не мислам дека тоа значи децении треба да чекаме, напротив, некогаш движење има и кога не е пред очите на јавноста. Потсетувајќи на копенхашките критериуми, Силјановска рече и дека во нив е јасно наведено дека се почитуваат националниот и културниот идентитет на државите и народите. Не може овие принципи да важат за земјите членки на Европската Унија, а да не важат за државите кандидати, истакна претседателката Силјановска.